имаме предлог на закон за изменување и дополнување на законот за работни односи по скратена постапка и со европско знаменце. Истиот, или речиси истиот овој предлог, беше доставен до собрание и предходниот месец, но од страна на пратеници од владеачкото мнозинство. Разликата меѓу овие два предлога е што сега предлагаче владата и што сега му е додадено, односно злоупотребено, европското знаменце. Иако првичниот предлог ја крена на нозе целата македонска јавност, особено синдикалните организации, за вториот дополнително реагира и Европската унија, како и Меѓународната конфедерација на синдикати. Опозицијата пак постојано реагира, но за власта единствен изговор е дека на опозицијата и било работа да ја критикува власта. Да беше се во ред со овој и со останатите предложени законски измени кои се однесуваат на фамозниот договор со Бехтел и ЕНКА, очекувано и редно ќе беше макар еден представник на власта да даде еден добар контрааргумент на сите овие реакции и да не демантира со макар еден факт. Тоа се нема случајно, не се очекува ни да се случи, бидејќи не може да се има аргумент кога ниту еден од пратениците на мнозинството го немаат видено потпишаниот договор, а како што и самиот заменик министер за труд и социјална политика во петокот си кажа, иако потпишан на приложената празна кореспондентна табела за усогласување на овој закон со европското законодавство, ниту тој не го видел договорот. Затоа ја користам можноста да и честитам на министерката за храбрата одлука да не биде потписничка на овој криминал. Еве за каков европски фронт станува збор во ова владеачко мнозинство. Станува збор за европски фолиранти кои на невидено поднесоа предлози на закони, па ги повлекоа, за денес да расправаме по истите тие предлози, но сега подпишани од страна на владата и нејзиниот величествен представник. До толку е работава отидена во криминал и корупција, што дури и се оди против донесена одлука на Уставен суд во јули месец минатата година, со која не сме да се зголеми работното време во Македонија повеќе од 40 часа неделно. И до толку се понижува и порекнува самиот Ковачевски, што минатата недела самиот изјави дека одлука на Уставен суд не се коментирала. Неговата невештина во комуникација со медиумите го натера да каже дека одлука не се коментира, иако најсоодветно ќе беше да каже дека одлука на Уставен суд е конечна и таа мора да се почитува и да се спроведе. Истиот премиер Ковачевски на новинарско прашање зошто го злоупотребија европското знаменце при поднесувањето на законите поврзани со Бехтел и ЕНКА, несречно одговори затоа што патиштата се граделе во Европа. Па тогаш, ајде да ги укинеме сите останати собраниски комисии, па и законодавно-правната, и нека функционира само Комисијата за европски прашања. Логиката на премиерот е таа. Македонија секако е во Европа и ова значи дека секој наш закон се однесува и на Европа. Да беше ова невкусна шега, па и да се насмеевме. Но овде се работи за еден шарлатан од политичар и премиер, кој дотолку има заглавено, што не смел ни оставка да си поднесе. А зошто не сме? Затоа што неговата оставка ќе значи и распуштање на парламентот и одење на предвремени парламентарни избори, од кои оваа власт бега како и ѓаволот од темјан, бидејќи е свесна за се поизвестниот пораз на нив, а токму заради ваквото криминално и несериозно однесување. Да беше секако што треба со потпишаниот договор, истиот ќе го доставеа барем до пратениците кои што поседуваат безбедносни сертификати, а нема да заседаваа и да ја префрлаат топката на опозицијата со еден непристоен предлог, ние да сме одбереле место и време каде би ни го дале договорот кој би имале можност само да го пролистаме, но не и детално да го изанализираме, бидејќи како и досега секогаш им снемува време и им се брза. Впрочем, тие и за ништо друго не знаат и не умеат, освен да префрлаат топки. Едниот со топките не испорезили во центарот на Европа, другиве со топките шутираа на сред работно време и на сред работно место. Може би затоа и постојано плаќаме пенали заради нивново промашено шутирање. Па така плаќаме пенали за неизградениот клинички центар во Скопје, за неизградената клиничка болница во Штип, а еве се случи и да плаќаме пенали за се уште незапочнатата изградба на коридорите 8 и 10Д. Од овие шутери, само поставените две табли во Тетово и Прилеп не чинат повеќе од 200 милиони евра народни пари.
И кога некој, не знаејќи веќе што да изјави, да биде интересен и уникатен, ќе се пофали дека еден национален стратешки проект бил и негов животен проект, може би е вредно да се подзамисли онаа работна група која заседава без никаков основ и причина, па да го уважи овој лик и да предложи да се стави во преамбулата на нивниот устав. Велам нивен, затоа што и него го присвоија и од него си прават што ќе посакаат. И да, преамбула не сме да се менува, ама и да, оваа власт ја смени, така што, зошто да не? Ако е бал, нека биде маскенбал. Знаете како? Да се пофалите со животен проект би било сосема разбирливо доколку сте изградиле семејна куќа или сте започнале семеен бизнис. Но да се фалите со животен проект на сметка на пари од граѓаните, тоа е за секаква осуда. Но очигледно е дека никој од оваа владеачка коалиција не сме ни да помисли, а не пак да му се спротистави на овој соживотниот проект, па затоа и го назначија за координатор, замислете. Од државава направивте приватна фирма. Од нејзините граѓани сакате да создадете робови. Не пониживте кај што стигнавте. Не испокрадовте колку што можевте и не можевте. Ова е, мислам, вашиот последен капитулантски проект со кој, за жал, ја посрамивте и реномираната фирма Бехтел и ЕНКА, но и Европската Унија. Со ова предпоставувам дека сте свесни за ризикот следниот извештај на Европската комисија да биде многу лош, но повеќе очигледно е дека ваш интерес не е авторитетот на државата, туку вашиот личен. Затоа, кога ќе зборувате за европски вредности од денес па натаму, би ве замолила и да кажете збор 2 за тоа што ќе воведете работа од утро до мрак за македонскиот работник и дали е тоа европска вредност. Да кажете збор 2 и за тоа како и кого селективно ќе исплаќаат министрите за финансии и за труд и социјала, ако со овој предлог на закон и со подпишаниот договор со Бехтел и ЕНКА сте прифатиле на овие коридори да работат само 30% македонски државјани, а 70 странски, на кои нема да им биде прва обврска да изводат работни дозволи. Имено, тие ќе можат и без работни дозволи да работат на овој проект. Ова дефинитивно ќе значи дека озаконувате плаќање на црно и вие легално ќе ја поттикнувате и поддржувате сивата економија. Дали се и ова европски вредности? Дали имате чувство за одговорност или морате да молчите заради животниот проект на Груби? 23 пратеници на владеачкото мнозинство си ги ризикуваа своите авторитети подпишувајќи се на првичните предлог законски решенија. За овој закон конкретно не министерката, туку нејзиниот заменик ризикува утре да одговара затоа што ставил подпис на празна кореспондентна табела. И може би е добро следната маичка на Груби да биде со надпис "Добре дојдовте во земјата без законија". Ја направивте Македонија земја на криминал и на тотален хаос. Вам хаосот ви одговара и намерно го создавате. Во хаос најдобро се снаоѓаат криминалците. Во овој хаос никој за ништо не одговара, освен политички гонетите и неправедно осудените од 27 април. Никој друг нема одговарано и за ништо. Го загадивте и проектот за градење на коридорите 8 и 10Д и многу манипулативно се убедувате да не набедите дека ние сме против овој проект и дека жестоко реагираме затоа што истиот го подпишала оваа власт. Напротив, нашите реакции се само заради криминалот кој имате испланирано да го исперете преку Бехтел и ЕНКА. Ова е најскапо подпишаниот проект. Можеше да биде многу поевтин ако за тоа седневме сите и заедно одлучевме. И за вас ќе беше многу добро или одлично ако овие закони се изгласаа со консензус. Ваши пратеници се против овие закони. Гледате или не ви се гледа? Сосема за крај. Би ви порачала пополека да почнете да се приземјувате и да размислувате и пресметувате кој, колку и зашто попрво утре ќе одговарате. Одговорноста е таа од која најмногу се плашите, но за жал воопшто не гледам дека внимавате. Напротив, секој следен ден од вашето одбројано владење значи ден на нов криминал. Се надевам дека сте свесни што работите. Ако не сте, првите следни избори, тоа како, ќе ве освестат. Веќе ни предизборниот подкуп нема да ви проаѓа. Народот е гневен на вас и на вашето подценувачко однесување кон него. Вашите криминално стекнати пари веќе не врват кај никого. Ви благодарам за вниманието.